Мајка на првоодделенец денес јавно се пожали дека наставникот и го натепал детето. Тој, според мајката, бил насилен кон нејзиниот син и на лош начин ја прекинал тепачката помеѓу нејзиното дете и негов соученик. Некое дете го бутнало моето дете и моето дете налегна го, почнало да го даве за шијата и он, учител, у лава, фанал го за јаката, фрлил го, оди кај седне на столо, детето седејќи на столо, он изнервиран, оде приде на детето, лепне му шамар, значи, цел клас децата кажаа сите, лепне му на детето шамар и фане за ушето како што го витка и обечката му е свиена. Вчерашниот инцидент бил кулминација на подолго лошо однесување на наставникот кон нејзиниот син, тврди мајката. Моето дете нонстоп е малтретирано од негова страна. Од септември месец до вчера, до настанот, како, меѓутоа, обечката му изваде прво силно, значи, виткајќи го за уши, до вчерашниот ден, значи, беше крајно да го пријавувам. Инцидентот е пријавен во полиција, а детето е однесено и на психијатар и на хирург, за да утврдат евентуални последици по неговото психичко и физичко здравје. Од училиштето денес за ТВ Стар потврдија дека имаат пријава од родител за ваков настан и веднаш е формирана внатрешна комисија, која заедно со полицијата ќе го испитаат случајот. Оттаму информираат дека во моментов нема доволни индиции за тоа дека наставникот го удрил ученикот, но сѐ уште се испитуваат сите очевидци на настанот. Со официјален став од училиштето најавија дека ќе излезат откако сите аспекти од инцидентот ќе бидат разгледани и расветлени.